Ovo je moja prva oficijalna posjeta na Crna Gora kako predsjedatel na Sjeverna Makedonija, su koje bi sakal da gi reafirmiram odlični te bilateralni odnosi i istite strateški viziji koji gi spodeluvaat našite dve zemlje. Разговаравме за повеќе прашања од доменот на билатералните односи, при што заеднички заклучивме дека унапредувањето на економските врски треба да биде наш врвен приоритет. Разговаравме се разбири за актуелните состојби во регионот и се согласивме дека во светло на војната во Украина, тие добиваат поинаква динамика. Денес кога сведочиме на ужасните злосторства предизвикани од руската инвазија на Украина, сметаме дека тоа треба да значи и пресвртница во односите помеѓу Европската Унија и нашиот регион. Особено ја цениме принципијалната позиција на Црна Гора за наметнатите пречки на нашиот европски пат, препознавајќи го ризикот за сите нас од внесување на билатерални прашања во Европската агенда. Во разговорите се осврнавме и на нашата соработка во рамките на НАТО. Рускиот напад на Украина многу јасен начин ги потврди придобивките од нашето членство во Алијансата. Потребна ни е солидарност и уште поголема соработка за да излеземе на крај со последиците на руските воени действија во Украина. Како дел од НАТО, стоиме зад сите негови одлуки, а како земја кандидат за членство во Европската Унија сме 100% усогласени со заедничката европска надворешна и безбедносна политика. На крајот дозволете уште еднаш да му се заблагодарам на председателот Џуканович за укажаното гостопримство и да повторам да продолжиме да ги развиваме нашите меѓусебни релации, затоа што колку сме посилни како регион, толку поголеми се шансите за безбедност и просперитет на сите наши граѓани. Во денешниот глобален свет никој не може да обстане ако нема сојузници и ако нема пријатели. Благодарам.